Случајот Јагола денеска повторно е актуелен во јавноста. Основното јавно обвинителство денеска поднесе обвинение против поранешниот градоначалник на Охрид Александар Петрески, кој се товари за кривично дело примање подкуп, со што со свои соработници од општината го оштетиле буџетот на општина Охрид за околу 110 милиони денари. Обвинителството во ноември 2014 година покрена истражна постапка против 16 лица, меѓу кои 5 државни службеници вработени во општината Охрид и 5 управители на трговски друштва. Осумничените се товара дека во периодот од 2006 година до 2013 привршени јавни набавки за потребите на општината направиле штета на буџетот во вредност од 112 милиони денари. Во текот на минатиот месец основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција со 5 обвинети во случај склучи спогодби, а судот им изрече пресуди. Обвинетите како помагачи врз основа на предлог спогодба се правосилно осудени со пресуди за едно продолжено кривично дело, односно злоупотреба на службената положба. За останатите 9 лица кои се истражуваат во овој случај, постапката е запрена. Инаку Петрески беше уапсен и 30 дена помина во притвор во ноември 2014 година, а истата година против него беше поднесена уште една кривична пријава, овој пат за незаконски исклучување на договори за привремени вработувања во општината, со што беше оштетен општината на буџетот на општината Охрид за 92 000 евра.